Амбасадорите на македонскиот фолклор во целиот свет, членовите на ансамблот Танец, вчера во Штип одржаа незаборавен концерт. Присутните можеа да уживаат во кореографиите на најпознатите македонски сплетови ора и во обработки на неколку народни песни. Видевме Ајдучкото оро, Тресеница, Беломорски бицер, игри од копачијата и завршивме со Малешевските игри. Од Блажевски дознаваме дека наскоро треба да започне нов проект во кореографиите на Танец да биде вклучен и фолклорот на останатите малцинства во Република Македонија. Се пази на таа работа, можам да кажам. Мислам дека е во тек, имаше некој таков проект да се застапат и фолклорот на другите заедници кои живеат во Македонија. Меѓутоа, да кажам дека тој проект ќе започне во секој момент, не можам уште да кажам, бидејќи сепак е тоа работа пред све на управниот одбор, на раководството на Танец, па потоа на нас уметниците. Како редовен член на Танец повеќе од две години е и македонската пејачка на народни песни Сузана Спасовска, која со својот глас пред присутните го долови карактеристичното пеење на македонските традиционални песни. Таа ги сподели импресиите од промовирањето на македонскиот фолклор низ целиот свет. Било каде во светот, дури и да ве слушаат и оние кои што не го разбираат македонскиот јазик, навистина паѓаат на колена, бидејќи самата музика е премногу допира до срцата на луѓето. Во секој случај, многу е убаво кога ќе видите дека еден човек кој што не го разбира вашиот јазик почнува да плаче или да се намовнува и да чувствува дека нешто убаво се зборува или дека е песната тажна. А еве ги импресиите на посетителите на синоќешниот концерт на Танец. Омилено друштво ми уметничко, сакам да го гледам. А одамна не доаѓал Танец во Штип. Да, амбасадори баш на македонски фолклор. Цел свет се познат. Многу пати сум ги слушал Танец, јас сум студент на Факултетот за медицински науки во Штип и ми се укажа ево повторно таа прилика и не сакам да ја пропуштам да ги проследам нивните настапи овдека. Турнејата на ансамблот Танец низ Македонија започнала во март и ќе заврши кон крајот на јуни, а во меѓувреме реализиран е настап и во Обединетите Арапски Емирати на манифестација посветена на македонската култура. Во текот на наредниот месец предвидено е членовите на Танец да започнат уште една турнеја низ балканските простори и да ги посетат Црна Гора, Босна и Херцеговина и Хрватска, потоа да учествуваат на Балканскиот фестивал во Охрид, пошто ќе ја продолжат турнејата низ Балканот.